Колеги и колешки, чуму оваа интерпелација. И самите знаете дека нема да ви успее. И самите знаете дека дури во најдоброто сценарио ги немате гласовите потребни за да изгласате недовербата. Дури ги немате и подписите од сите членови на вашата пратеничка група на барањето за интерпелација. А вечер се сомневам дека дури и тие кои што си имаат подпишано ќе додат да ја гласат. Оваа интерпелација, почитувани сограѓани, служи само за да го покрие враќањето на опозицијата во собранието. Да ја покрие прогресијата на вашите порази, на политичката, социјалната, а богами и на кривично-правната арена. Колеги и колешки, не е демократија да го блокираш сето тоа што не ти се допаѓа. Тоа е несериозно однесување кое не само што не доликува на најголемата опозицијска партија, туку и не доликува на група мали деца. 9 месеци се обидувате да ги блокирате сите реформски процеси, да ја држите државата како заложник само за да можете тоа да го прикажете како неуспех на оваа влада. 4 месеци се надвор од овој дом, од домот каде граѓаните ви избраат да ги пресавувате нивните интереси, каде граѓаните ве плаќаат да ги пресавувате нивните интереси. И на крај 4 месеци се обидувате да глумите жртви на фиктивен политички прогон за пред своите луѓе да ги оправдате грешките на минатото раководство, да ги спасите од кривичен прогон тие кои вие ги излажавте. Тоа не е демократија, колеги и колешки, тоа е несериозност. Зборувате за правда. 2 години, откако лицето кое за жал се уште ни е председател, го осквернави нашиот правен систем и ослободи од прогон 62 лица за 216 кривични дела. Чин со кој помогна да се роди најголемото граѓанско движење кое конечно му стави крај на вашиот режим. Зборувате за политички прогон. Зборувате за апсење на честни граѓани и на светски признати уметници. Речи си пред 1 година вие ги поведовте и наведовте тие честни граѓани и светски признати уметници да го нападнат овој дом, домот на граѓаните. Со тоа тие не го нападнаа само новиот председател на собранието, не го нападнаа идниот премиер и идните членови на владата, не ги нападнаа само пратениците. Тие ги нападнаа граѓаните на Република Македонија, ја нападнаа нивната волја отелотворена преку гласот на нивните избраници. Каква држава ќе сме ако не дадеме целосна поддршка за расчистување и гонење на тој најдрзок напад на нашата демократија? Никогаш во нашата историја се нема случајно ова собрание да го задржи имунитетот на своите пратеници во ситуации кога судот бара тој да биде одземен. Иако има основа за забелешки, иако има основа за расправа, иако има основа за дискусија пред се за работите кои се содржат во забелешките на народниот правобранител во неговиот извештај. Вие не одбравте да дискутирате за тој еден или неколку проблеми. Вие одбравте да глумите жртви и да блокирате се. Така да, колеги и колешки, ако барате виновник, зошто тие луѓе се денеска во притвор и зошто одговараат за своите дела, вината ве молам, не ја барајте кај нас. Барајте помеѓу вашите редови, барајте помеѓу вашите колеги и помеѓу луѓето кои денес не се тука. Тоа, колеги и колешки, не е демократија. Тоа е несериозност. И зашто? За да спасите неколку луѓе од кривичен прогон. За да го спасите вашиот довчерашен шеф, човекот кој не ве ни почитува доволно за да дојде на работа и да ги дели вашите битки. Пардон, дојде еднаш, истори вода врз електрониката и се обиде да се степа со председателот на овој дом. Уште еднаш не потсети сите нас, ја потсети цела држава и цела светска јавност кој е и што е. Селеџија и насилник кој е подготвен на се ако не е под негова. Уплаш. И тоа не е демократија, колеги и колешки, тоа е несериозност. И вие зборувате за корупција. Зборувате за корупција кога вашиот вчерашен шеф е шефот на корупцијата. Автор на современиот клиентелизам не само во домашни, туку и во светски рамки. ВМРО ДПМН ја зароби државата. Криеше податоци од граѓаните и ги затвараше критичките медиуми и гласноговорници. Ова влада се отвори, ја слуша критиката и обезбеди целосна транспарентност на министерството пред јавност. Денеска е слободно се критикува и никој не носи последици поради критикувањето, бидејќи тоа е исправно. Колеги и колешки, нито една, па ни оваа влада не е без критика. Има простор да се критикува, треба да се критикува, има области кои треба да бидат подобри, има политики кои треба да бидат подобри и поефективни. Но
со оваквото хаотично зборување кое што вие го наракувате за основа на критика, со оваквото неорганизирано постапување и блокирање на секој процес, вие не помагате во критикувањето на владата на начин што ќе ја подобри нивната работа. Промените требаат време, колеги и колешки. Тоа време е уште подолго кога треба да ги оценуваме штетите од владењето на претходните влади, а најдолго е кога паралелно со тоа треба да се справиме и со вашите обиди за блокирање на секој чекор. Сега времето се потребно да се решат овие и безброј други проблеми за кои што не само што ВМРО-ДПМНЕ не се грижеше, туку е директно одговорна за нив. Ние го трошиме на вашите условувања во парламентот. Неверојатно, но вистините. Ако ја сакате оваа држава, почитувајте ги нивните институции. Засукајте ги вашите ракави, престанете да го третирате ова собрание на начин на кој што го третиравте последните 11 години, престанете да се однесувате како партија на чијето чело се уште е Никола Груевски и помогнете да продолжиме напред, уште поодлучно од сега. Бидејќи по вашето владење, колеги и колешки, на Македонија е потребна сета помош што може да ја добие. Се друго е несериозност. Да не се лажеме. Ова е сериозно време за сериозни луѓе, за сериозни политичари. Појдете со нас или тргнете ни се од патот, трето нема, Македонија продолжува напред. Во интерес на времето за кое што зборував, јас ке завршам тука. Благодарам. Благодарам.